Синоќа во Кумановскиот суд изби пожар, односно во подрумските делови каде што е сместена архивата. Дали пожарот е веќе изгаснат, кои се причините и колкава е штетата, во живо од пред Кумановскиот суд ја вклучуваме Јана Јосиповска. Јана, повели да ги чуеме деталите. Борче, од она што тука од терен може да се забележи, пожарот да е локализиран, како што и предходно известивме, кој всушност изби синоќа по полнок во Кумановскиот суд, како што спомена, зафати дел од подрумските простори, вклучително и дел од архивата и архивската документација, а зафатена е и водоводната мрежа според првичните информации. Од она што тука можам да го забележам, секако полиција го обезбедува просторот, се уште се чувствува чат повремено, блак чат може да се забележи како кај што излегува фактички од подрумските простори, меѓутоа за среќа нема човечки жртви. Тука со мене гостување ќе има и повеќе информации ќе дознаеме токму од председателката на основниот суд во Куманово, судиката Снежана Манев. Веде председателот, но веде председател. Добро, веде председател. Ви благодарам што прифативте да ни открите повеќе информации, па е најпрво, дали се знае, имате ли информации од што настанал пожарот и колкава е првично штетата? Значи, не можеме дефинитивно да знаеме заради што е проблемот. Неформални информации имаме дека проблемот е со струјата и дека тоа е причина. Меѓутоа, се додека заштитата и гасењето на пожарот не се отстрани, не можеме да знаеме што се случило и какви податоци имаме. Значи, ова се само предпоставки што можеме да ги збориме и не можам да ви кажам дефинитивно и сигурно што е проблемот таму. Иначе, проблемот е доста голем. Ова почнува од 2 часот ноќва и многу е напорно и не работи судот. Во зградата не работи ниту обвинителството, ниту правосудството. Напорно е, не знам што да ви кажам, напорно е доста и тешко. Дали се знае може би за каква документација станува збор од таа архивска? Да. Тоа е архива, односно тоа се стари предмети, завршени стари предмети. Значи, веднаш да потенцирам, пошто поголем број на новинари прашуваат, збориме за предмети кои се стари, решени и сочувани во подрумот. Значи, тоа не се предметите во кои работиме и кои се активни. Тие не се од таму, значи тие си постојат и се уште се во работа тие предмети. Така да ова се стари архивирани предмети. Имаше некои сумнежи во јавноста сега според првичните информации дека може би пожарот е подметнат токму од овие причини што ги споменавме. Дали може би има некоја ваква, значи, да кажеме, задмина? Не можам да кажам за ништо сигурно, пошто се уште немаме информација, меѓутоа исто така немам ни убедување дека такво нешто е кривично и преземено на таков начин. Мислам, пак ќе кажам, дека најобјективно што е сомнително е проблемот на струјата и каблите. И дека од тој проблем се појавува. Иначе друго, ќе видиме на крајот и ќе се утврди што е проблемот таму и тогаш ќе објавиме и ќе знаете што бил дефинитивно проблем. Ви благодарам за ова гостување. Повелете. Така, а утрово за Канал 5 изјава даде и градоначалникот фактички на Куманово, господинот Максим Димитриевски, па предлагам да слушнеме и од него повеќе околу пожарот. Цела ноќ се интервенира, од нивна страна се работи за непристапишни места, за интервенција каде што покрај тоа што горат различни партии и документација, горат и инсталациите кои што се пластични и од високо запалив материјал на самата инсталација на објектот, водоводна и парно грејење, но и дополнителна тешка околност е што во близина на самите опожарени простори се наоѓа и депото за оружје и муниција на самиот објект и работи во затворен простор со употреба на системи за дишење, кислород или дрегери. Се уште интервенцијата во тек, според тоа што може да се види на лице место, а димот се намалува и верувам дека час поскоро ќе биде ставен пожарот под контрола.
Да, тоа е сликата и сите информации од терен. Еве во моментов може да забележите дека се уште излегува чат, она што претходно го споменав, повремено се уште излегува чат, не толку голем, меѓутоа сепак тешко се дише тука од подрумските простории. Екипите се на терен. МВР секако и претходно против пожарната служба има интервенирано, во голема мера е изгаснат, сега останува уште она ситно, слушнавме, допрва ќе се утврдува колкава штетата и кои се причините. Од првичните предпоставки се предпоставува дека станува збор за неисправна електрична инсталација.